Кардиохирургот Горан Миланов од Штип, кој работи во Бугарија, му го спасил животот на млад човек со убодна рана во срцето. Штипјанецот прв се јавил на повикот за помош од болницата во Бургас, каде бил донесен пациентот во исклучително тешка и животозагрозувачка состојба. Кај повредениот биле констатирани големи количини на згручена крв во плевралната област. Малите области на белите дробови биле исто така повредени, а повреди имало и на врвот на срцето во близина на левата коронарна артерија. Штипскиот кардиохирург го отстранил згручувањето на врвот на срцето, но страшната повреда дури тогаш станала видлива. Убодна рана од 6 сантиметри која давала обилни крварења. Токму тоа доктор Миланов успеал да го санира, шиејќи ја левата комора, со што успева да го сопре крварењето. Ова всушност го спасува животот на човекот кој е доведен во централна реанимација, а потоа префрлен на реанимација на специјализирана клиника за кардиохирургија. Пациентот е веќе стабилен и ќе биде отпуштен за неколку дена. Таквите случаи се многу ретки во нашата практика. 7 години откако беше отворена специјализираната болница во Бургас, ова е втор ваков случај. Се радувам што работам тука и имам добра соработка со колегите од Универзитетската болница во Бургас. Нашите професионални напори се наградени со спасување на младиот човечки живот. За нас нема поголема награда од ова. Изјави за бугарските медиуми штипскиот кардиохирург.